Цивил Медија. Каква иднина имаме, зелена или црна? Црна до таму. Зошто? Па сите аргументи одат во тој правец. Од кај зелена? Пошто зелена? Како метафора, нели? За тоа зборуваме. За екологија. Да, да, да. Па, мислите генерално, глобално или мислите овде во Македонија? Во Македонија. Во Македонија пострашно не може, ова е страшно. Од сите страни, гледајте, нема еден аргумент за оптимизам. Значи, ова е апсолутна негрижа. Ја не знам какви луѓе сме ние, дефинитивно. Значи, тоа се решава системски, сакам да речам. Кога системот не функционира, тоа е тоа. Го добиваме ова што го имаме. Ние сме огромна депонија, се давиме во ѓубре, се давиме во загаден воздух, се давиме во загадени езера, во загадени реки. Тоа е тоа. Значи, не е зелена, црна, поцрна не може да биде. Значи, ова е аларм, аларм. Значи, ни звони на сите у глава, ни звони пред очи. Црвен аларм дека нешто мора да се, системски да се решава. Тие работи не се решаваат ад хок. Затоа велам дека тоа системски. Државата е системот. Ако системот не функционира, џабе градот, градов е кому иде. Значи, тоа чекор по чекор, така не се решаваат работи. Значи, нема систем. За се треба систем. Тоа е поентата. Систем, прво систем да се создаде, да се знае што, кога, зошто и како. Тоа е тоа. Иначе, ова што ние се џапаме сега, не знам, ваму, гледајте, со пожари, мислам, како да ви кажам. Тука и Министерство за внатрешни работи, ние немаме Министерство за внатрешни работи, е певачко друштво, аматерско. Целата држава е аматерско певачко друштво. Тоа е тоа. Каква иднина имаме, зелена или црна? Црна. Зошто? Затоа што загадување страшно. Многу загадување. Дали градот се грижи доволно? Ба не сум јас од Скопје, али мислам дека не. Зелена. Зошто? Бидејќи ние сме луѓе што се трудиме да ни биде убаво во животот. Екологијата треба од свеста од луѓето и малце и државата малце да ангажира. Корпи нема нигде. Ни центар, гледате дека нема нигде корпи. Тоа. Шарена. Зошто? Така, така ќе си оди. Шарена. Горе-доле, горе-доле, лево, десно и така. А, што мислите, градот дали се грижи доволно за екологијата? Не. Не, значи, се е препуштено само на себе, на инатот, на злобата, на љубомората, на генерално секој си ја гледа својата работа и никој не се грижи за ништо. Зелена, зелена. Црна. Зошто? Шалам, зелена, зелена. Црна, дефинитивно. Зошто? Па, ако се мисли на околинава животна, во тој случај е црна, бидејќи сме преполни со згради, зеленила повеќе нема во градов, нема воздух, премногу возила. Значи, црна иднина, дефинитивно. О, не знам, розева најверојатно. Зошто? Па не, така ми изгледа се. Убаво државата ги поапсија сите што требаше и тоа е тоа. Сега ќе биде валјда боле. Цивил Медија.